Од 1 јули се отвара електронската платформа за пријавување за упис на Универзитетот Гоце Делчев. На идните студенти на располагање им стојат 90 студиски програми на 12 факултети и 3 академии, а студиските програми ќе може да ги видат на веб страницата на Универзитетот. Овој начин на аплицирање за упис на некој од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев е заради актуелната состојба со пандемијата и со цел да се елиминираат сите закани по здравјето на апликантите, вели професор доктор Мишко Джидров, проректор за настава на УГД. 1 јули е отворен системот и сите оние заинтересирани студенти може да влезат, да направат свој профил, да ги внесат основните податоци, да ги внесат своите документи во форма дали скенирани или сликани и сето тоа да го поднесат за да ние во летниот период успееме да го прегледаме и да бидат спремни тие студенти за почетокот на уписите во август. Доставувањето на документите за упис ќе се врши во Штип, но и во дисперзираните центри во Струмица, Кавадарци, Скопје и Гевгелија. Рангирањето на овагодишните матуранти ќе се врши според оценките од средното образование, но под еднаква можност имаат и останатите кандидати со положена државна матура. Универзитетот Гоце Делчев и годинава ја продолжува традицијата за стипендирање на најдобрите, појаснува проректорот Джидров. Веќе ги спомнавме дека се планирани 66 стипендии за новите студенти на филолошки факултет, од кои што 6 стипендии веќе се доделени, а тоа се стипендии кои ги доделија врз основа на конкурси организирани на филолошки факултет. Другите 60 стипендии ќе бидат искористени за сите што ќе се запишат на катедрата по македонски јазик, а исто така и оние што ќе се запишат на другите катедри, а тоа е италијански, германски, француски, англиски и турски јазик, ќе може да бидат едни од добитниците на тие стипендии во однос на оценките од средното образование. Ќе бидат рангирани и ќе може да бидат добитници, односно првата година нема да плаќаат партиципација. Универзитетот Гоце Делчев го објави и конкурсот за втори и трет циклус на студии, а заинтересираните може да имаат увид онлайн во сите студиски програми. Универзитетот 20% од отворените годинава 3800 слободни места ги планира за странски студенти, но годинава е неизвестно колкав ќе биде интересот од студентите надвор од Македонија. Во однос на наставата во идниот семестар од УГД велат дека се подготвени за двете опции – онлайн или класична настава, зависно од состојбата со коронавирусот.